Денешнава изложба е посветена на припаднички на понежниот пол. Жените создаваат уметност со векови и како мецени можеле да ја покажат својата моќ на разни креативни начини. Листата на тие жени е многу долга. Сепак, како пионер би ја издвоила египетската фараонка Хатшепсут, која живеела и владеела околу 1508 година и 1458 година пред нашата ера и била една од поважните мецени на историјата кои го променија погледот кон уметноста. За време на нејзиното владеење се забележуваат големи уметнички иновации и креативности кои ги поставиле темелите на златното доба на новото египетско кралство. Но, понатаму, низ историјата, патријархалните општества низ светот ги исклучувале жените од традиционалните лидерски улоги, па и од уметноста. Се до крајот на 18 век, кога жените почнуваат срамежливо и ретко да се појавуваат, но сепак почнуваат. Во периодот од 100 години, помеѓу половината на 19 век и 20 век, жените ќе ја одведат уметноста во сосема нов правец. Но не било доволно само да го претстават светот преку уметноста, ами уметничките сакале и да го променат. Денес е веќе вообичаено жените да бидат подеднакво успешни уметници, културни работници, куратори и уметнички селектори. Жената во денешницата изразено се пробива на уметничкиот пазар и како последица на политиките за нејзино стимулирање како автор. Па, во чест на жената уметник и во пресрет на Меѓународниот празник на жената 8 март, традиционално секоја година Локален музеј Галерија Кавадарци организира и реализира изложба. Оваа година ја реализираме денешнава изложба, која што е наречена „Жени уметници од збирката на Музеј Галерија Кавадарци“, чиј што главен и одговорен уредник, како и секогаш, е нашата директорка, кустос советник Весна Георгиева, која што од оправдани причини денеска не е меѓу нас, а како куратори на изложбата се појавуваме јас и мојот колега Трајче Цветков. На овој начин го одбележуваме овој значаен празник посветен на секоја жена. Практикуваме секогаш оваа изложба да биде во целост посветена на жената, па од тие причини автор на секоја изложба по повод празникот е ликовна уметница или, како денешнава, правиме ретроспектива на ликовни уметнички дела кои што се создадени од жени уметници. Оваа година одлучивме изложбата да биде составена од ризницата на ликовни уметнички креации, маслени, акрилни платна, акварели, графики, дела од применета уметност и слично, од музејската збирка на ликовни дела, во која се вклучени жени уметници, а отстапени на Музеј Галерија Кавадарци во периодот кога се презентирани нивните изложби и се преотстапени нивните дела во нашиот музеј. Експонираме дела од следниве ликовни уметнички хронолошки подредени: Ана Темкова, Рада Петрова, Маргарет Херцеле, Агна Дренкова, Ружица Јосифовска, Лилијана Антоновска, Севдалина Митрова, Стефанија Петровска, Дивна Пешиќ, Велика Јанчева, Македонка Димова, Александра Хаџинаумова, Симона Манчева, Елија Иновска-Аин, Наташа Бошковска, Валентина Илиевска, Армаган Гукче Арслан, Илинка Суза Глигорова, Ана Спирова и Родна Димова. Значи, денешнава изложба има интернационален карактер, односно застапени се жени уметници од нашиот град, од нашата држава и од странство. За крај би ја искористила оваа можност на сите припаднички на понежниот пол да им го честитам претстојниот празник 8 март, со желби пред се за добро здравје и успех на секое поле. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом. Брзини до 1000 мегабити во секунда.